Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, 15 јули 2019 година, понеделник, нешто по 20 часот. Во текот на утрешниот ден, за сите туристи кои што се наоѓаат јужниот дел од Албанија, западните, централните делови во Грција, помеѓу реоните Катерина, Јанина, Лариса, кај Краците и јужниот дел во Грција, силно изразено нестабилно време, затоа внимателно во тие реони. Македонија, утре во жолта алертна фаза. Поизразени врнежи се очекуваат најмногу во западните, југозападните и јужните делови од држава. Ајде да одиме по ред. Значи, сината боја покажува врнежи, зеленкастата боја поизразени врнежи, каде што за кратко време може да наврнат и околу 25 литри на метар квадратен. Можно е и слаб град. Претежно тоа може да се случува во југозападниот дел од државава, Охридско-Преспанскиот и Битолскиот регион. Врнежи поизразени, уште еднаш ќе повторам, во југозападниот дел и западниот дел од државава, Кичевско, потоа нешто Тетовско, Гостиварско, Дебарско, Охридско, Ресенско, Преспанско, Битолско, Прилепско. Врнежи од дожд очекуваат и околу Тиквешијата, Демиркаписко, долж јужно према јужната граница од државава, према Кожув. Врнежи се очекуваат и во југоисточниот дел, Струмичко, потоа Радовишко. Врнежи се очекуваат и во Гевгелиско, Валандовско, Богданскиот регион, меѓутоа нема да бидат толку изразени како што ќе бидат, уште еднаш да повторам, во јужните и југозападните делови од државава. Таму има и зеленкаста боја. Врнежи исто така се очекуваат и нешто поизразена нестабилност во Кривопалавечкиот регион, Беровско, Делчевско, Виничко, Кочанско. Сина боја гледаме дека ќе има и во поголемиот дел од истокот. Нешто е можно нестабилност да има и околу Скопскиот регион и околу Велескиот регион, нешто и во Велес, меѓутоа таму ќе има нешто повеќе можеби врнежи, отколку силно нестабилно време. Во текот на утрешниот ден исто така ќе биде и доста, доста посвежо. Максималните до 25-тиот степен. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.